Министерството за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство во Скопје поднесе кривична пријава против И.И., 30 години, од Скопје, поради основано сомнение за сторено кривично дело тешка кражба на дрзок начин, при што се стекнал со противправна имотна корист од околу 73.000 евра. Имено на 12-ти овој месец, нешто по 7 часот, сега пријавениот го забележал оштетениот на бензинска пумпа и видел дека на совозачкото место има торбичка со пари. Откако оштетениот ја напуштил бензинската пумпа во правец кон Скопје, сега пријавениот го престигнал и почнал со десната рака да му сигнализира дека има дефект на десната гума. Кога оштетениот запрел за да го провери дефектот и се упатил кон задниот дел на возилото, сега пријавениот го искористил моментот, ја украл торбицата и избегал од местото на настанот. Веднаш се преземени соодветни мерки и активности и е приведен и во полициска станица е извршено и препознавање од страна на оштетениот.